Уште еден бенчмарк исполнет од Европскиот фронт СДС и ДУИ е фактот дека тепачите од македонска навигација беа пуштени без притвор. Скандалозно е што насилниците по извршениот упад во МНАФ и делењето на шамари и клоци судот ги пушти без притвор само со мерки на предпазливост. Во тие мерки, во сообщението, не се наведува дека им е забрането да одат повторно во институцијата каде извршија кривично дело, што значи дека тепачите на ДУИ подпомогнати од СДС можат во секое време да го повторат делото. Почитувани, овој стравотен настан, според голем дел од експертите, е терористички акт, а во најмала рака представува кривично дело за грозување на безбедноста на воздушниот сообраќај, за кое, според кривичниот законник, предвидена е казна затвор од 5 до 10 години.